Мафтам еден вестник, ако можеш да го видиш. Some
Ajde, sliku. Ajde, kameru da ga vidimo. I belgijski ovčar. Bravo. Ќе почнеме со основа на обуката, а тоа е дресура, односно послушност. Тоа е основа на сите обуки со службените кучиња. Секој водач го должи своето куче и е поврзан со него и мора да го слуша беспрекорно. Командирот дава команда, кучето се води на поводник и е во став кон нога. Го прати водачот цело време. Налево круг движење и продолжува да се движи. Следното е движење со поводник и ќе следува команда место. Кучињата легнуваат, го пратат својот водач, не смеат да се оддалечуваат од местото каде што е зададена командата. Како што спомнав, ова е основата на сите дресури. Без ова не може да се проложи понатаму. Следува движење со поводник и команда седи. Секој водач му дава индивидуално команда на своето куче. Ќе бидат прикажани и движење во на кучињата во дијагонала. Со команда место. Поставени се во дијагонала и чекаат кучињата следна
команда. Понатаму следи движење и поставување во позиција пирамида со различни команди. Дел од кучињата ќе бидат во команда место, дел седи, а дел стои. Гледате дека се во различни позиции. Кога ќе се приближи водачот, кучето пријаѓа до водачот. Сега следи движење во колона и кучињата ќе добијат команда да седнат и да бидат во место. Ги гледате во моментот, почнуваат да се движат во колона. И кучињата се во колона. Со ова го за... Кучиња, ги молам припадниците на воена полиција да припазат на посетителите, посебно на децата, затоа што ќе се употребат вежби кои се поагресивни. Првата вежба е напад на команда. Нашиот припадник со службето Куче ќе запре соднително лице и ќе треба да изврши претрес. Нашиот водач оди да изврши претрес. Кучето го прати движењето на сомнителното лице, кога е нападнато веднаш го нападја и го одбранува. Следната вежба е напад на команда, каде што маркирантот ќе има два ракави, каде што ќе видиме дека кучето го совладува сомнителното лице без оглед на едниот ракав. Каде што е фатено? Кучето нападја се додека не го совлада сомнителното лице. Повторно нагласувам, сега ќе се прикажат вежби со употреба на огнено оружје. Ќе има огнена престрелка. Припадниците на воена полиција да припазуваат на присатните. Нашите припадници со службено куче се во заседа, а од противна страна има сомнителни лица кои ќе употребат огнено оружје од мал калибар. При заседата е употребено огнено оружје и кучето продолжува да го нападја сомнителното лице кое не е погодено од нашата патрола. Значи не смеше да го нападне лицето што е повредено, него од каде што следи опасност. Браво, Јоване! Браво! На службени кучиња со заштитна маска ќе совладаат опасно лице без да го повредат, да му нанесат телесни повреди.
Они се со заштитна маска, бидејќи не сакаме да биде повредено сомнителното лице. Значи, службената куќа ќе го совлада сомнителното лице, но без да нанесе повреди, бидејќи опасно сомнително лице кое ќе употреби и огнено оружје и загрозен е животот на нашите припатници, така да мора да се совлада. Кучињата се без заштитна маска. Веднаш го пуштаат. Ве молам аплауз за маркирантот кој издржа машки. Ова беше задачот за откривање на повреден лица за од земјотреси, ќе издаде команда и ќе го бара повреденото лице. Кога ќе го пронајде, ќе залае. Тоа е знак дека подрушевините има живи затрупани лица. Овдека работи инструкторот индивидуално со своето куче, раса белгиски овчар, обучено во Центарот за одледување и дресура на кучиња, многу вредно, со одличен темперамент и карактер. Малце го испитува теренот, работи самостојно. Кога ќе го најде, најавува со глас и главната награда за сега ќе видите во следните моменти, тоа е едно тениско топче. Најголем интерес е по топчето. Откривање на експлозив ќе изврши претрес на торби каде што имаме дојава дека има можност за поставен експлозив. Се работи за мала количина на експлозив. Службеното куче ќе изврши претрес на торбите, односно транспортните ранци, и ќе детектира дали има поставено експлозив или нема. Работи индивидуално со водачот. Кога ќе го детектира експлозивот, седнува и знаеме дека е тука експлозив и онда преземаат други припадници понатаму. Сега се возбуди, седна и ја доби својата награда. Во транспортната торба има сокриен експлозив. По централно поставете го возилото. Покажи го експлозивот и ќе го постави од надворешна страна на возилото каде што сака. Сега водачот на службеното куче ќе го пребара возилото. Како што реков, во моментов ќе се искористи службено куче од расата лабрадор.
водачот работи индивидуално со кучето, без брзање, бидејќи се работи за опасна ситуација и може да настрадаат и водачот и кучето. Кучето не смее да врши брзи покрети, да гребе по возилото, затоа што може да го активира експлозива. Пребарува, кога ќе го детектира кучето експлозивот, ќе седне. Гледате, во моментот го пребарува и подножјето на возилото, влегува под возилото, што е доказ за одлична обука. Ова секој куче не може да го направи, да влезе под во... да го пребара. Седна кучето, го пронајде инструкторот, дава знак дека експлозивот е пронајден и потоа настапуваат екипи за да го отстранат тој експлозив. Почитувани гости, дами и господа, со ова за... Генерал, очекувано. Па не. Ти беше тука на генерална проба? Не.
Браво!